Дали специјалната обвинителка Катица Јанева ќе биде повикана на разговор во обвинителството за организиран криминал? Прашањето се поставува по завршеното вештачење на вториот нејзин мобилен телефон, за кој обвинителката Вилма Рускоск синоќа за Канал 5 потврди дека во него не нашли ништо, бидејќи бил форматиран и со сменет iCloud, што отвори сомнеж дека можеби Јанева нешто се обидува да скрие. IT експертите кои ги контактиравме вела дека иако бил форматиран мобилниот на Јанева, не значи дека податоците кои биле во него се изгубени неповратно, освен ако тоа не го сторил некој што се разбира во тоа. Но за да се отстранат сите нејаснотии, вела дека од фирмата чие производство е мобилниот, може да се побараат сите податоци. Зависи од начинот на кој што е направено. Доколку е направено со специјални алатки кои што ги сетираат целокупната меморија на одредена бришење, нема да биде возможно да се врати. Што се однесува до iCloud-от, може би постои можност да се контактира директно Apple и доколку кај нив на сервер не се избришани податоците, да се вратат од нивниот сервер. Конкретно, американската влада во одредени истраги има такви барања направени, има добиени одредени податоци од сервери на Apple. Дополнителен сомнеж во случајот со фамозниот телефон фрли информацијата дека нејзиниот син Лазар Јанев тврдел дека е изгубен во Белград, а истиот потоа беше пронајден кај неговата девојка, вработена во СЈАО. Од обвинителството за организиран криминал досега нема одговор зошто воопшто исказ за телефонот дал синот, а не самата Јанева. Вчера од СЈАО ја потврдија информацијата дека имало бришење на неколку компјутери на стручната служба, што во дел од јавноста се поврзува со актуелниот случај рекет. Но од обвинителството за организиран криминал рекоа дека засега го следат случајот, но се уште нема доволно докази за проширување на истрагата.